Вода до секоја посеана нива наводнителна сезона без проблеми им вети министерот Николовски на земјоделците во Кочанско. Денеска во селото Мојанци официјално стартуваше новата наводнителна сезона. Се стремиме кон конкурентно производство. Навремениот старт се должи на преземените мерки за чистење и реконструкција на каналите од страна на Акционерското друштво Водостопанство, кажа министерот Николовски. Издвоивме 11 милиони евра кои што се дел од програмата за рурален развој и кои што се наменети и за реконструкција, но и изградба на капитални инвестиции во наводнувањето. Ако сакаме да имаме модерно и конкурентно и иновативно земјоделство кон кое што на долг рок се стремиме и веруваме во тоа, водоснабдувањето е основата на која што треба да се фокусираме. Годинава од хидросистемот Брегалница ќе се наводнуваат над 8000 хектари. 2018 година имаме зацртано по планот околу 8700 хектари за наводнување, од кои 3700 хектари со површини со ориз, а останатите 5000 хектари со други култури. Временските услови засега им одат во прилог на земјоделците, акумулацијата Калиманци е полна. До сега се исчистени околу 170 километри отворени земјени и уште 250 километри отворени бетонски канали, потенцираше директорот на водостопанската подружница Брегалница, според кој 95% од приоритетните делови на мрежата за наводнување се завршени. Тој истакна дека годинава ќе профункционира и левиот магистрален канал, кој е исчистен до селото Теранци, а веќе се прават напори вода да добијат и земјоделците од Борилчево.